Горан, 10 години живееш и работеш во Швейцарија, но се враќаш во Македонија. Едно време повремено заминуваш во Швейцарија, се враќаш назад во Македонија, но велиш дека да, сега се одлучи на живот во Македонија. Најпрво, колку години точно беше во Швейцарија? Зошто се одлучи на чекор да се вратиш овде назад? Почеток кога дојде во Швейцарија беше 92-а. 16 август, и дата го памтам, тогаш видов после средна школа завршување. Почетокот, пред да одам, целта ми беше да, бидејќи фамилиарно, имаме потекло од дедо ми, имаме столарско потекло, и уште пред да одам во Швейцарија имав замисла да купам машини столарија и да ги инвестирам тука, да ги донесам и тука да се работам. И тоа сторив. Иако многу не врнуваат во тоа, мисля, како и сите, знаете, печалбари за мина, и си со една цел до некаде, мисля, некоја година е спечена, некој дир не се врати. Но мене целта ми, идејата ми остана до крај и тоа го направи, купив машини, се врати. И втора работа, што ми беше селото, тога што потекнува точно Коратица, едно планинско село на 1100 метри, кое ми даде инспирација со тоа што во Швейцарија на некој начин стекнав искуство, копиравме некои работи во Алпите таму, некои села, и ни дојде до идеја дека едноставно како можат овие села ваму да живеат во планинјето, да обстојуваат, а ние не можеме ни со многу поубави услови, мислам, услови што ги нуди самата природа. И така дојдовме после 2000 и некоја година, од 2000 година, вака со идеја и со другарите во село Коратица. Дојдовме од идеја до постепено Коратица да развиваме, би рекол, селскиот руралниот туризм. Интересно, значи, почнавте успешно да го развивате руралниот туризм во Коратица, може би така полека, но постепено Коратица станува познато село во Македонија. Сакате да го развивате особено зимскиот туризм? Сакаме буквално преку целата година да има понуда. Значи да Коратица да ја направиме една 12 месечна приказна. Во секој дел од годината кога би дошол туриста, гостин и случај намерник да осети дека тука е организирано мала населба, мала организирана населба. Успеавте полека во тоа, почнуваат многу странци. Многу, мора да признаеме дека не е едноставно. Значи, што ми се зафати со еден таков долгорочен проект, не е едноставно. Значи, тој процес трае повеќе од 20 години, треба да трае за да постигнете едно ниво. Е, сега би рекол, ние достигнавме заеднички до едно ниво, каде што се повторно на селото му треба некоја, би рекол, инекција. Успешна е приказната, ја склопивме, ја испромовиравме до сега. Конкретно почнавме со традиција, да ја почнавме, пак ја спомнам, карневалот го почнавме 98 година со Сдруженијето Свети Василиј и членовите на Сдруженијето. И после, од 97 година, веќе местната заедница ја презедовме. И така, би рекол, чекор по чекор, Коратица веќе го ставивме на мапата на едни од добрите туристички понуди во Македонија. Кажете ми, ви пружали нешто државата овде, за да го задржите својот бизнес во Македонија и она што веќе го планирате да го реализирате до крај? Конкретно, ако одиме за ски лифтот, беа... Конкретно, значи, еве, за сега да го развивате туризмот? За ски лифтот, конкретно, ако одиме, беа понудени, дека ќе биде спремени некои документации и ево во изминативе откако покренува 2010 година, но некако како би рекол сериозно не ја сваќаат работата, значи кога ќе се вети на работа треба да се направи. Значи расположени сме и ние да помогнеме како местна заедница и конкретно јас. Не е проблем воопштото. И воопшто за Коратица, заедно во селото со населението, така? Да. Сето, тоа е најголемата поддршка што имаме во селото Коратица, е секако диаспората која секогаш ја спомнуваме, значи за секоја работа која би работеле без оглед на се дали се работи за нешто во самото село или за изградбање на верските објекти, најголемата поддршка е секогаш диаспората, каде што се обраќаме и секогаш сме прифатени.
одреден дел, кажи ми, да, кој може би заради можностите, локалната самоуправа излегува во пресред, во манифестации, во, али во, за поголеми проекти не можеме да разговараме моментално. И на некој начин се замисла дека основните средства за основ, за преживување, шприте, за живење тука, мислам дека може да се заработи и таа беше идејата. Децата неколку пати дојда, 4 деца имаме, неколку пати дојда, доаѓа туристички вам там, како земја им ги бендиса или како, што би рекле слово, да си, како овде ја немаме никаде. И не прави интерес да останат во Швейцарија? Не прави, еден дел прави, па после не, не, и така да се вклупуваме тука во фамилиарен бизнес, тука е столаријата и сега е во Куратица инвестицијата во што ја правиме за ресторанот, за туризмот. Конкретно го градиме и таму ресторан, фамилиарен и со моја поддршка, со поддршка од децата, со поддршка од родителите мои, напредуваме.